Не е рано, сѐ е во главата. Дечки, добро утро или добар ден, не, вие кога станувате, ама за мене многу рано, нема ни 6 сат. Одиме за Белград со Марта, со Манда, со уште неколку луѓе. Не одам да снимам Карпул караоке, одам да се дружам, да си поминам убаво, а вие ќе се дружите заедно со мене. Си купив нова кола. Ајде да видите. Ајде, честитајте ми. Све ова од монетизација. Не се правело пари од YouTube. Се шалам, бе, рентакаре. Ќе ви снимам многу малку од патот, зашто ќе имам многу поинтересни работи таму. Здраво, Марта. Ај. Како си? Си спијам. Си поминем убаво? Да. А? Така да ќе ви снимам кога ќе бидеме на, не знам, негде и се надевам дека ќе поминем граница. Моментално, дечки, вистината пред нас, односно дали ќе поминеме граница, имам малку страв, ми се тресат нозете, можно е да ме застанат, имам забрана за влез, се надевам дека сѐ ќе биде во ред. Држете среќа, бе, дечки, држете среќа. Ајде да видиме дали ќе поминеме граница. Здраво, дечки, добро дојдовте во уште едно мое ново видео. Денеска ќе поминеме во Бака Прасе, дали ќе не види, дали ќе дознаете нешто ново. Тоа ќе го слушнете на код. Фала, пријатно. Поминавме. Фала, Бака Прасе. Здраво, брато. Поминавме ли граница? Не, брат, еве. А? Поминавме. Ха. А натака е Белград. Што значи тоа? Сме поминале. А што очекуваш од патувањето во Белград? Fucked up. Ние пристигнавме, не сме во Белград, тука негде блиску сме, да ви покажам кај сме. Ајде, братче. Ајде, брато, нова кола ова или како? Брат, парите од чушките стигна. Од чушките? Продаде нивите? Продав, продав, че пуњачот си го забави. Ајде, ајде, брато. Убава, убава кола, чекај внатре, може да покажам. Убава, убава, убава. Танга е внатре, не ја покажа. И ова рентакар, брат. Све рентакар. Рентакар. Све рентакар. Да, Господ има. Значи, пошто ќе ни ги дупнат гумите, не дојдовме со една, дојдовме со две коли. Фала, фала. Сакаш да има нешто за да сечеш од видеото? Што, брато? Куќата кај што ќе си седиме. А Мандар, добро, не знаат луѓево причината зашто сме тука да му се снеми. Го бараме Бака Прасе. Бака Прасе го барам. Бака Прасе, пошто немаше да влеземе у Србија. Да, немаше, па сега одлучивме да влеземе со две нозе у Србија. Со две коли. Со две коли. Еве го базенот, ама за жал, ете, моментално е зима. Вечер ќе го пуниме. Вечер ќе го пуниме. Ќе го пуниме. Вечер ќе го пуниме. Ај, прво рипни, брато, ќе би рипнал? Не. Не, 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 не. Добро, Мандар, тука што ќе правиш, кажи ми, ме интересира. Тука ништо, ама на горната сигурно. А, ја мислам да им покажеме внатре. Тој горната, горната. Горната? Да им покажеме внатре. Ве молам, рум тур да направиме еден. Тука се што. Со бари. Да, да, да. Здраво, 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 hello. Погледа. Да, тука нешто убаво, нешто као бам, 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 нешто као бич, тука пишува. Еве, тука ќе биде плес, плес вечер. Каминчич, каминчич. Не може да се долови. Се гледа ли? Добро, добро. Идеме. Спална некоја. Спална, ако спална, ајде тоа приватни работи. Добро, продолжуваме понатаму. Дали, Мандар, целата куќа е за нас или Бака Прасе ќе Целата куќа е за нас, Бака Прасе ќе седи на улица. Е, сега, овде ќе ми биде мене public relations тука решава. Добро. Овде public relations. Public relations. Да, овде нешто као канцелариичка, таму исто public. Ја мислам на Бака Прасе тука да му дадеме да влезе. Бака Прасе. Е, толку заслужува. А, да, толку. Ево, у ќош, у самица. У самица, неки тоалетич. Сад идемо. Сад ево идемо по степеницама. Београд на небо. Што е ова, брат? Прозор. Може да не узурпираат партизаните. Овде не, прво овде. Тука не смееме. Таму не, таму се директорите. Е, овде. Добро. Тука више не е public relations, овде више со жена ми. Така. Ситно, поситно е. Опа, опа, па ова е вистинска романтика, господине Васил. А тука децата. Овде за децата. А, има и уште една соба. Да, овде за децата. А, па и тука можеме бака да го ставиме. Бака, не, тука има убаво веце. А, не, не. У, тука дури и веце има. Веце, бања. А, бања, да. О, господине, вакво јас не сум видел во животот. Не може за бака, бака, доле у клозетот. И јас мислам најубавото за крај го оставивме да го видат нашите гледачи, почитувана публико. Тука ни се робинките. Добро. Сместени. Така. Е, нешто капути, бунди, ама. Така, така, така. Ова е најубавата соба. Вецето, вецето, ја мислам. Да, бе, да. Вецето, драги гледачи. Па видете. Е. Па видете, па дури. Е, сигурно различно. Пакување овде нешто ќе се сликаме со бањарки вечер, ќе видите, ќе има тоа сигурно по Инстаграм. Па, па, па. И јас мислам како за крај на оваа обиколка да покажеме. Сега, тука има некои исто така пешкири, мешкири, не е битно тоа. Погодете кај сме, кај сме? Од кај што почна све! Нема, ако се дојдеш од Белград, ќе си биде од истото место. Ја видовте куќата кај што сме сместени, убаво е, а сега да прошетаме малку низ Белград, ќе направиме едно убаво влогче и така лабаво и се надеваме дека нема да не утепаат тука. Инаку доста интересно, дечки, кога бев прв пат во Белград, Марта ми рече дека следниот пат мора да одам со нејзе. Не, стварно. И јас си кажав дека нема теорија да одам со нејзе, пошто Белград е Што е? Многу е убав. И? Прекрасен. Зашто да не видам тука со тебе? Прекрасен. И еве, Марта е тука со мене. Студи. Very nice. Де бре, децава ќе умрат. Абе, мора да изедеш гумно нешто секогаш. Да, убав Калемегдан. Ајде, застани. Ева, не може ти со мене. О, што да ви кажам повеќе. Дека ме сакаш. Не те сакам. Ме сакаш. Тоа е тоа, дечки. Денешниот влог тука завршува, се вративме во соба, немавме ич среќа заради тоа што викендов владата на Србија објави дека ќе има рестриктивни мерки, односно нема да работат кафичите после 12, а во недела ич, така да ќе седиме во куќава, аман. Ќе седиме во куќава, ќе се дружиме, ќе споминеме убаво. Сакав да снимам некоја карпула, ама одлучив дека овој пат ќе дојам малку на релакс, па пичка му матери, јас заслужив. Доаѓа нешто многу убаво неделава, ќе ве известам и се надевам дека ќе имаме уште поинтересна дружба. А сега идам да јадам тоа што Марта го сготви. Дали може, Марта? Чао, дечки, ставете лајк и subscribe. All I wanna do is just flex. Big body ting, have sex. No phone calls, just text.